Блажо, знаеш шо имам заключено, разбираш? Шобер исто. Одоваш, ще довагаме на лов стално. Една от най-овите компоненти според мен е това, ще се задишаме чист въздух, разбираш. Усекши го. Това ще реже кислорода ли е, вериста? А, не, това ще реже мислам от и азото, разбираш. Знаеш шо, нек ни чита ах негде, от и кислорода е измислен 1890 и некоя година. Не съм знал, разбираш. И знаеш шо, не ми е ясно. Шо? Како се дишеле лугето пред тоа да е, мајка? Шо за мене става на 8 ли денес? Дек да знам, аз не съм бил роден или до 8 стои. Гледи там, разбираш, тук това изгуби смисла от лова, само чисти във въздух, не стане, аз това се нервирам, разбираш. Порано бе, кога ќе одееме на лов бе, без 2-3 елена не сме се вракяле дома бе. Стоа, роговете, кога ќе поминеме ни с чаршията, сите ни завидуват. Е, все, аз доскоро имах и дома рогове у замрзивач, разбираш, само тая мојта... А тебе роговето од лов ли ти беа бе? Еми, од лов? Кога ти питаш, разбираш? Не, но онака. Ја мислеше нешто друго. Од лов. Аз до некна бе, до некна имах рогове у замрзивач, само тая мојта много милослива, разбираш, дай на вај, дай на она и ни еден пар рогове не остана. А сто пати имам кажано, мори, ко одам на лов, да ми ги чуваш роговето. И ке дае, вамо, ке дае там. Ке ти најдало на други рогове, па ти, шо? Чекам го. Мечка! Не е мечка, бе! Дива свиња! Не е дива, бе! Цацко е! Море, Блажо, шо си го вземал овај на лов, разбираш? Цело време ни ги паде животните, гледаш тука, ем седа на стол, сите го гледат, ем... Ще... Мамец го вземал, бе! Зашо мамец, бе? Еми свињата на свиња оде. Шо мислиш? Ај, мести ги тука муницијата ти, мести ја муниција. Јас сум Блажо спремен, се ми е класифицирано. Е, така, така. Зајак! Зајак! Абе, јато зајаци бе се на кутија у задње време, ама не сме дојдени сега за зајаци, ние тука сме на крупна дивеч. Да гаджиме? Дива, нема, нема што да гаджиме. Дивата свиња ќе ја чекаме. Постави ли ја ти тамо, тако до? Ја, ти шеште не чек. Дива свиња. Нише ни? Галяй! Радо више мало место личе на Лондон. Во него има 300 чуда, джак и ловен дон. Радо више дон. Ој ми и дали отепаме. Кој знае дали отепаме, разбираш? Е, шо биде, бе? Ја отепаме ли, бе? Какво отепуење? Нишо. Ми се мотра там около ножи ме заебаваме, бе. Шо се нервирам вака? Шо не маеш со оваа муниција? Ова е за крупен дивеч, ти со овие маеш? Воја за зајаци? Кај можеш да отепаш дива свиња со оваа? Бр, ние сме... Ушто не можеш? Хајде, пак оти се си одам и више. Одам и нема ред со оваа. Секва смисла ми изгуби, тоа нема врска, разбираш. Лопки оди бе. Ева, ова нема смисла, разбираш. Аз не знам, шо се маеме тука без везе со камена маеме. Гледаш луѓето шо ово си пукат. Тие шо си пукат да ти кажа, Мич не са лојални на държавата. Чушка нещо. Кои сте бирали? Ей, колеги, утепавате ли нещо, разбираш? Не сме утепали нищо, ние не сме колеги. Вие не ли сте ловджии, бе? Не, ние сме планинари. Слушай, си одаме ние на риболов, разбираш, најубо. Деби типа за риболов, стално има време, риболов. Слушай, стално има време, воја луда држава, Блажо. Може утре некоја наградна игра да измислят да ни ги земат трските, шо правиме, разбираш? Па тај мамецо, зашо го носиме бе, види го цацко колгав газ има. Само малко повечко урдаки ни оде и тоа е шо.